Evanđelje spored Luka, glava 1. Zato što mnozi napočna da gi raskažuvaat na станите koji su sigurni dokazi se potvrdija među nas, kako što ne gi predadua onije što od početok odbeja očevici i služitelji na Božjot zbor, i mene toa mi se vide za dobro, otkako ispitav detaljno se od početokot da ti gi opišem pored počitovan Teofile, za da go razbereš temeljno i da se uveriš vo vistinskoto učenje vo koje si bil poučuvan. Vo denovite na judejski car Irod imaš jedan sveštenik po ime Zaharija, od rodot Avijanov. Неговата жена беше од Ароновите ќерки и се викаше Елисавета. Тие и двајцата беа праведни пред Бог. Живееа безпорочно според сите Господови заповеди и прописи. Но немаа дете, зашто Елисавета беше неродка, а двајцата беа во поодмината возраст. Еден ден, додека Захарија имаше свештеничка служба пред Бог по редот на својот чин, како што е свештеничкиот обичај, нему му се падна ждрепка да влезе во Господовиот храм и да кади. А во часот на кадењето, мноштвото народ се молеше надвор. И му се јави Господов ангел кој стоеше од десната страна на жртвеникот, на местото каде што се кадеше. А кога Захарија го виде, се збуни и страв го опфати. Но ангелот му рече: не плаши се, Захарија, зашто твојата молитва е услишана. Твојата жена Елисавета ќе роди син и ќе му го дадеш името Јован. Тој ќе ти биде за радост и веселба, и мнозина ќе се зарадуваат на неговото раѓање. Зашто ќе биде голем пред Господ, нема да пие ни вино, ни жестоки пијалаци. Тој ќе се исполни со Светиот Дух уште во утробата на својата мајка. И многу Израелеви синови ќе ги врати кон Господ, нивниот Бог. Тој ќе оди пред него во духот и силата на Илија, за да ги обрати срцата на татковците кон децата, а непослушните кон мудроста на праведниците, и да му подготви на Господ спремен народ. А Захарија му рече на ангелот: пошто ќе знам за тоа? Јас сум веќе стар, а и жена ми е во поодминати години. Ангелот му одговори и рече: јас сум Гавриил, кој стои пред Бог, и пратен сум да зборувам со тебе и да ти ја донесам оваа радосна вест. И ете, ќе онемиш и нема да зборуваш до денот кога ќе се случи тоа, зашто не поверува на моите зборови, што во свое време ќе се исполнат. А народот го чекаше Захарија и се чудеше која е причината што толку долго се задржа во храмот. А кога излезе, не можеше да им прозбори, и тие сватија дека имал видение во храмот. А тој им покажуваше знаци со главата и беше нем. И кога се исполнија деновите на неговата служба, си замина дома. А по сите тие денови, неговата жена Елисавета зачна. Се криеше 5 месеци и зборуваше: Господ така ми направи во деновите кога погледна на мене, за да го отстрани мојот срам меѓу луѓето. А во 6-тиот месец, Бог го испрати ангелот Гавриил во галилејскиот град по име Назарет, кај една девица верена за маж, а името му беше Јосиф, од домот на Давид. А името на девицата и беше Марија. И кога ангелот дојде кај неа и рече: радувај се, благословена, Господ е со тебе, благословена си ти меѓу жените. А таа штом го виде, се исплаши од тој збор и размислуваше што значење има овој поздрав. Тогаш ангелот и рече: не плаши се, Марија, Божјата милост е врз тебе. И ете, ќе зачнеш и ќе родиш син, и ќе му го дадеш името Исус. Тој ќе биде голем и ќе се нарече син на Севишниот Бог. И Господ Бог ќе му го даде престолот на неговиот татко Давид.
И тој ќе царува вечно над домот на Јаков, и неговото царство ќе биде бескрајно. А Марија му рече на ангелот: како ќе биде тоа кога не сум запознала маж? Ангелот ја одговори и рече: Светиот Дух ќе дојде врз тебе, и силата на Севишниот ќе те засени. Затоа светото кое ќе го родиш ќе се нарече Божи син. Ете, твојата роднина Елисавета, за која се зборуваа дека е неродка, зачна син во својата старост. Незе, која ја нарекуваат неродка, веќе е во 6-тиот месец. Зашто нема за Бог нешто невозможно. Марија му рече: еве е Господовата слугинка, нека ми биде според твојот збор. И ангелот си отиде од неја. А Марија стана во тие денови и отиде брзо во планинскиот крај, во еден јудејски град. Влезе во куќата на Захарија и ја поздрави Елисавета. И само што Елисавета го слушна поздравот на Марија, детето искокна во утробата, и Елисавета се исполни со Светиот Дух. И извика гласно и рече: благословена се ти меѓу жените, и благословен е плодот на твојата утроба. И од каде сега тоа да дојде мајката на мојот Господ кај мене? Зашто ете, кога гласот на твојот поздрав дојде до моите уши, детето скокна од радост во мојата утроба. И благословена си, што поверува дека ќе се исполни тоа што ти го рече Господ. А Марија рече: мојата душа го слави Господ, и мојот дух се радува во Бог, мојот Спасител, зашто е погледна понизноста на својата слугинка. И ете, од сега сите поколенија ќе ме нарекуваат благословена, зашто силниот ми направи величествени дела и неговото име е свето, и неговата милост трае од род во род за оние кои се плашат од него. Со својата рака направи силни дела. Ги расеа горделивите во мислите на нивните срца, ги симна мокните од престолот, а ги воздигна понизните. Гладните ги насити со добрини, а богатите ги отпушти празни. Му помогна на Израел својот слуга да ја спомне својата милост, како што им рече на нашите татковци, на Авраам и на неговото потомство до века. А Марија остана со неја околу 3 месеци и потоа се врати во својот дом. А на Елисавета и се исполни времето да роди. И роди син. И кога нејзините соседи и роднини разбраа дека Господ ја покажа неговата милост кон неа, се израдуваа заедно со неа. А на 8-миот ден дојдоа да го обрежат детето и сакаа да го наречат Захарија по името на татко му. Но неговата мајка рече: не, туку името ќе му биде Јован. Па и рекоа: нема никој од твоите роднини со такво име. И му дадоа знаци на татко му да каже како би сакал да го наречат. А тој побара штичка и ги напиша овие зборови: Јован му е името. И сите се зачудија, и во истиот час му се отворија устата и јазикот и проговори. И го благословуваше Бог, и страв ги опфати сите нивни соседи. И за се што се случи, се зборуваше по целиот планински крај на Јудеја, и сите што слушаа го зедоа тоа во своите срца и зборуваа: што ли ќе биде од оваа дете? И Господовата рака беше со него. А татко му Захарија се исполни со Светиот Дух и почна да пророкува: благословен да е Господ, Бог на Израел, зашто го посети и откупи својот народ. Благословен да е Бог, не издигна рог за спасение во домот на својот слуга Давид, како што зборуваше од стари времења преку устата на своите свети пророци. Слобода од нашите мразители и од рацете на сите наши непријатели, за да ја покаже добрината на нашите татковци и да се потсети на својот свет завет. За заклетвата со која му се заколна на нашиот татко Авраам, ослободени од рацете на нашите непријатели, да ни даде да му служиме без страв
во светост и праведност пред Него, преку сите денови на нашиот живот. А ти, младенче, ќе се викаш пророк на Севишниот и ќе одиш пред Господ, за да му ги подготвиш неговите патишта, за да му дадеш на неговиот народ да го запознае спасението преку простување на нивните гревови, преку милостивото срце на нашиот Бог, со кое не посети изгреј сонце од висините, за да ги осветли оние кои седат во темнина и во смртната сенка, и да ги упати нашите нозе по патот на мирот. А детето растеше и јакнеше со духот и остана во пустината се до денот кога му се објави на Израел.